за селекција на Израел, која во Скопје допатува поднов квалификацијски успех. Од првата до 35-та минута црвено-жолтите функционираа како швајцарски часовник, но полека како паѓаше темпото на нашиот лидер Врбица Стефанов, така паѓаше и играта на избраниците на Давидков во финишот. Но сепак, на крајот забивањето на Тасовски во последните 10 секунди го потврди големиот триумф над Израел, кој се надеваме дека ќе представува добра увертира пред дербито во среда против фаворитот за првата позиција во Б групата Босна и Херцеговина. Во финишот од средбата, петорката на Давидков беше прецизни од линијата за слободни фрлања. Очекувани, најпрецизни во нашата репрезентација вечерва беа најискусните Стак, Стефанов и Гечевски, кои заедно комплетираа 58 поени, или повеќе од половина кошеви на нашата селекција, а најефикасен на мечот со 30 кошеви беше израелскиот центар Црноморевскиот Арнолд. Вечерва низ Европа се одигра комплетното второ квалификација.